Богат ликовен опус во фоајето на Домот на културата во Штип. Во наредните две седмици штипјани ќе можат да ги проследат последните остварувања на ликовните уметници, учесници на Струмичката ликовна колонија. Ние заедно во соработка со колегите од Центрот за култура Антон Панов од Струмица секоја година ја носиме и тука, за да може публиката и во Штип да види за што се работи. Како што реков, тука има неколку автори од самата, кои што сликале и твореле на колонијата. Изложбата ќе биде отворена во наредните 14 дена. Секоја нова изложба во Штип претставува настан кој по обичај привлекува голем број љубители на ликовната уметност. Дали интересот за вакви настани останува со истиот интензитет? Многу интересно е што на самото отворање вие немате некој голем интерес, меѓутоа во текот на наредните денови кога е отворено фоајето, има постојано присуство на луѓе. Може да се каже дека во тие 14 дена во просек, да речеме, околу над 400 луѓе ја видат оваа изложба. Но после ова, во фоајето на Домот на културата ќе се одржи уште една, овој пат од областа на карикатурата. Наредниот месец исто така од Струмица, од Интернационалниот фестивал за афоризми и карикатури, ќе имаме изложбата од самите карикатури, некаде околу 26 карикатури од тој интернационален фестивал. Центарот за култура, освен изложби, до крајот на годината ќе има своја партиципација во Штипското културно лето и со повеќе други настани од областа на културата.